Денеска во Мултикултурниот центар во Кочани се одржа завршната конференција во рамките на проектот „Зајакнати граѓански организации – основа за видливи резултати во ромската заедница“, на која беа презентирани севкупните согледувања и постигнувања од проектот во насока на поефикасна инклузија на ромската заедница во општествените текови во општина Кочани. Во рамките на проектот „Зајакнати граѓански организации – основа за видливи резултати во ромската заедница“, денеска се реализираше и завршната конференција во рамките на овој проект, кој што беше на тема „Локален економски развој со активно учество на ромската заедница“. Според темата, нели, како што ни кажува, овде прво се презентираа петте области на делување на кои што ги земавме ние во предвид и за кои што се реализирани, односно изработени локалните акциски планови, кои што се исто така дадени и до општина Кочани, односно до усвојување од страна на Советот на општина Кочани. Учесници во конференцијата ни беа повеќе институции кои што ги имаме ние на локално ниво, за кои што сакам да изразам посебна благодарност, бидејќи активно учествуваа во овој проект и за нивните заложби кои што ни ги дадоа за да ни бидат изработени акциските планови точно според потребите на заедницата, но во корелација, нели, со институциите, односно запазување на законските мерки кои што тие ни ги кажуваа и ни предложуваа мерки кои што би можело да бидат во локалниот акциски план. Оваа активност е во рамките на проектот „Зајакнати граѓански организации – основа на видливи резултати во ромската заедница“, кој се реализира со поддршка на програмата „Механизам за граѓанска отпорност“, финансиран од Европската унија.